Организација со Штипскиот универзитет Гоце Делчев и Факултетот за образовни науки, а во коорганизација со Педагошкиот факултет во Штип во Скопје при УКИМ, Институтот за педагогија при Филозофскиот факултет при УКИМ во Скопје, денес организираме обука за предучилишните практичари, односно за воспитувачите, негователите, стручните работници и соработници во градинките. Целта на оваа обука е да се запознаеме со предучилишната програма, која што е одобрена од Министерството за труд и социјална политика за користење, односно практицирање во воспитно-образовниот процес во градинките, но и списанието Росица како најстаро списание за деца за предучилишна возраст, кои се неговите концепти, која е неговата применливост, кои се неговите методичко-дидактички аспекти и како тоа е применливо во образованието во предучилишните установи. Професорите своји излагања ќе имаат на одредени теми, согласно нивните специјалности кои што ги имаат на факултет. Така, професор доктор Лена Дамовска ќе зборува за Росица како современ дискурс за предучилишното дете. Професор доктор Флорина Шеху ќе зборува за Росицата како мултикултурен проект, затоа што Росица излегува и на албански јазик. Понатаму, професор доктор Барбареев ќе зборува за културата и развојот на говорот. И понатаму, продолжуваме со предучилишната програма од математички аспект, интегрираниот пристап и ликовно-уметничкиот пристап. Наша чест и задоволство е што Универзитетот Гоце Делчев овозможи една ваква обука, што ни излезе во пресред и што ја препозна нашата работа во интерес и во мисија на најмалите децата во предучилишните установи. Се опфатени воспитувачи од најголем дел на предучилишните установи во Република Македонија, се опфатени стручните работници, стручните соработници, менеджментот на предучилишните установи, поканети се локалните просветни стручни лица, како и негователите од предучилишниот систем за воспитание и образование. Станува збор на вистина за една структура важна и кој во овие два дена, некаде околу 700 воспитувачи од цела Македонија, од сите градинки, ќе разговараме на одредени теми кои што на вистина се може би едни од најважните теми од тоа што всушност представува клучната работа на еден воспитувач. Бидат опфатени повеќе теми, она за која што јас ќе зборувам се најновите истражувања во делот на развојот на говорот, тоа се едни современи нови податоци и информации кои што ќе ги споделам со воспитувачите и за кои што мислам дека ќе бидат важни, бидејќи се едни од клучните поенти со некои нови методи, стратегии и техники за зголеменото ниво на интеракција. Ќе бидат отворени многу теми, ќе бидат отворени и темите на медиумите, колку одредени DVD програми, колку одредени програми кои што постојат во средината и тоа не само во Македонија, туку на глобално ниво всушност немаат никаков ефект и тоа е веќе научно докажано, тоа се точно знаат кои се тие програми, дури од едни од најдобрите компании кои што работат со програми за деца, кои што има дури 5 милиарди долари годишно за работка од продажба на програми за изучување на јазици. Така да ќе бидат спомнати интересни информации и податоци, подкрепени со научни истражувања и мислам дека ќе бидат интересни за слушателите. Моето размислување е дека ние имаме премалку вакви средби. Треба да имаме почести средби и треба да ја подигнеме културата на квалитетна комуникација помеѓу институциите. Едно ниво е обука која што треба да го прават факултетите, стручните лица, соработници. Друго ниво е култура на внатрешни обуки кои што треба да се ги прави секоја градинка и секое училиште. Трето ниво е на обуки кои што треба да ги сугерира министерството. Четврто ниво на обуки е она што треба да го прави локалната средина. Мислам дека треба да се подигне нивото и мислам дека средбите, честите средби, дури во еден месец еднаш да се сретнат воспитувачи, професори, колеги од други факултети, е добра работа, бидејќи се разминуваат искуствата и се подобрува самиот процес на воспитно-образовна дејност. Делот програмите кои што денес ке се споделуваат од се всушност акредитираните програми по кои што работат воспитувачите во предучилишните установи, значи ке се разговара за програмата, за стандардите за ран детски развој, ке се разговара за литературата, за дејноста на просветно дело и она што го нуди таа, кои што се исто така акредитирани од Министерството за труд и социјална политика и Министерството за образование, значи ке се разговара на повеќе теми. Сите сме тука заедно да разговараме, да ги препознаваме
препознаеме и собствените грешки, да ги признаеме собствените недостатоци и грешки со цел да се подобриме. Само ако ги признаваме грешките, ние всушност признаваме и можеме да одиме понатаму.